One on One web content, brought to you by Good Nature. Јас да почнам али ти? Ајде ти почни го, бе, прв. Абе, вака, ова е нашиот најнов револуционерен производ кој изгледа како обично некакво си сунгерче за чистење, но тоа не е баш најобично сунгерче за чистење. Значи, може е многу погодно да си го порачаат, пример, парламентарци и такви други луѓе што се во јавноста за белеење на образо. Значи, можат да си го исчистат, да си го обелат образо. Е, сега, кога сме кај ова, јас го користам, значи, гледам вака низ Скопјево, што чистат. Јас го користам тука кај нас во Битола, со ова ја ранам фамилијата, чистам џамој. А што е најбитно? Кога гледам навечер телевизија, имам многу латна на грбот и го користам како чешајне. И се чешам и релаксирано гледам, пример, Еден на еден. Оле! После, ако сте, на пример, од тип на луѓе како Жаре, само ги собирате лакната од грбо и си правите прекрасна шишка. Значи, јас за овој производ нема да кажам ништо, ќе кажи колегата, јас имам еден специјален производ за 20 секунди. Е, па, овој производ изгледа како обично далинско, но тоа не е. Ова е нашето најново ЕУ политичко далинско. На пример, ако не ќите да гледате Сител, петката изваена секогаш тука, не мора да прицкате. Е, сега, доколку сакате да слободно да ви дојде живото во Битола, прицкате 369, значи шифрата е 369. Или, на пример, ако сте, да речам, малце потврдокорни патриоти, прицкате 111, значи едно име, еден народ, еден јазик, една држава. И така натаму. Така, јасно. Ако сакате да ја зголемите полициската бруталност, 1312, се знае која е шифрата. Добро, сега јас нешто да кажам. Еве го мојот омилен производ, кој го употребувам секој ден, се знае за шо. Кога имаме поголема нужда. Е, сега, во некои случаеви го користам кога ќе одам на свадба. Како вратоврска. И го користам, на пример, како велосипедската патека на широк сокак во Битола. И се разбира за други работи, на пример, да се избришиме сурато и така натаму. Тоа беа Солза и Смеа, еден огромен аплауз за нив!